ВМРО-ДПМНЕ води пред СДСМ. Ова го покажува најновата анкета на Институтот за политички истражувања од Скопје. Доколку наредната недела се одржат предвремени парламентарни избори, според бројот на гласови, победата би припаднала на партијата на Мицкоски. Дека би гласале за ВМРО-ДПМНЕ се изјасниле 23,1 проценти од испитаниците, а за СДСМ 21,2, што значи дека опозицијата ужива 1,9 проценти повеќе доверба од сегашната партија на власт. Ниедна, 11,9 проценти, не сака да каже, 10,2 проценти, не знам, нема одговор, 11,4 проценти, СДСМ 21,2 проценти, ВМРО-ДПМНЕ 23,1 проценти, ДУИ 6,9 проценти, БЕСА 1,1 процент, Коалиција Алијанса за Албанците и Алтернатива 5,9 проценти, Левица 4,4 проценти, Друга 3,9 проценти. Дури ако се соберат бројките на СДСМ и БЕСА заедно, според анкетата, повторно повеќе доверба кај граѓаните има ВМРО-ДПМНЕ. Во албанскиот блок сѐ уште фаворит е партијата на Ахмети, која има 1 процент повеќе доверба од коалицијата на Гаши и Села. Со оглед дека анкетите покажуваат предност во корист на опозицијата, останува отворено прашањето дали можеби власта знае дека ја губи својата сила и затоа преку барањето за заедничка влада со ВМРО-ДПМНЕ сака да ја подели одговорноста за лошите политики и се гарантира позиција на власт. Инаку, анкетата е спроведена од 1 до 4 март преку телефонско истражување на 1109 полнолетни испитаници на ниво на Република Македонија. Во истражувањето запазени се демографските специфики на населението, како полова структура, старосни групи, степен на образование и етничка припадност, со соодветна поделба на испитаниците според местото на живеење и религиозната застапеност, со што Скопје беше земена како посебна целина заради своите посебности, стои во анкетата од ИПИС. Истражувањето е спроведено за потребите на ИПИС, со цел да се анализираат рејтинзите на партиите. Анкетата е финансирана од сопствени средства на Институтот за политички истражувања од Скопје.